Драстично паѓа бројот на ученици во основното образование. Се повеќе училишта бараат дозвола за формирање паралелки под законскиот минимум. Само во Штип од пет основни училишта вакви паралелки ќе се формираат во три. Тоа се Општинското основно училиште Славејко Арсов, Општинското основно училиште Гоце Делчев, Општинското основно училиште Ванчо Прке и Општинското основно училиште Тошо Арсов. Воглавном барањата се однесуваа за формирање за согласности, за формирање паралелки со помал број на ученици. Ова е резултат на помалиот број запишани ученици во прво одделение. Лани нивниот број во Штип бил 470, годинава е за 30 помалку. Заклучно со месец мај, кога траја уписите во основните училишта од 1 до 31 мај, бројот на запишани првачења во основните училишта изнесуваше 440. Меѓутоа, според добиените податоци од Службата за матични работи, бројот на првачења кои што треба да бидат запишани е многу поголем. Во просек новите паралелки ќе бидат со 17 до 19 ученици наместо предвидените 24. Најлоша состојбата е во подрачните училишта. Во Македонка, на пример, има само пет првачиња, а во Чардаклија од прво до петто одделение има одвај осум ученика. Дали и колку ова ќе влијае на квалитетот на наставата? Самиот број на првачиња нема да влијае секако врз квалитетот на наставата. Квалитетот на наставата ќе биде на едно високо ниво и е на високо ниво без разлика на бројот на учениците во паралелката. Идентична е состојбата во сите општини од регионот, а најлоша е во Делчево, каде годинава има запишано најмалку првачиња досега. Директорите се во паника дека до година ќе биде уште полошо со уписите во прво одделение. Стравот им е мотивиран од масовното иселување на млади семејства со предшколски деца. За точниот број на иселени семејства за сега никој не може да каже, меѓутоа бројката на запишани првачиња, но и на испишани ученици од погорните класови, според училиштата, е доволно илустративна.